Името Македонија или Дита се за лингвистите е неприфатливо и не може буквално да се преведе. Овој термин се коси со нормите на албанската граматика, а во албанскиот речник не постои како збор. Ова го тврди професорката по албански јазик Ајтене Кјамили. Ky si përkthim, nëse bëhet përkthim, i drejt për drejt është një përkthim jo i mirë fillt, jo i mirë, jo i rregullt, sepse së pari Republika Ilindenska Makedonia, do duhet në Shqip të ishte Republika e Macedonisë së Ilindenit. Nëse shkojmë ta përkthejmë ashtu si duhet dhe ta shqipërojmë tër emërtimin në gjuhën shqipe, atëherë nëse shkojmë në analogji me të gjitha festat e tjera të tipit Spasovden, Mitrovden, Petrovden, Gjurgjovden e tjera, këto të gjitha shkojnë me variantin për shembull Dita e Shën Mitri, Dita e Shën Gjergjit, Dita e Shën Ilos, dhe në këtë kontekst do duhesh të qetë në shqip kjo të ishte për shembull Republika e Maqedonisë së ditës së Shën Ilit. Besoj që duhet të rishikohet një herë forma në gjuhën shqipe, sepse ilin dita se më nuk lidhet as pak, sepse nuk tregon për katsin. Од друга страна, професорот по историја Веби Џемаили вели дека албанците немаат врска со Илинден. Тој предлага друго име. Името кое што е предложено последниве денови, Илинденска Македонија, воопшто не е прифатливо за албанците и нас албанците ништо не поврзува со ова име. Во тоа време бугарската пропаганда предизвика војна на нивните простори и беше иницијатор на Илинденското востание. Во 1903 година ја имаше помошта од Русија. Затоа ние албанците немаме ништо заедничко со тоа име и ништо не поврзува со тоа име. Ние како историчари од Тетовскиот универзитет побаравме поприфатливо име за граѓаните, за македонците и за албанците, а тоа е името Нова Македонија. Илинденското востание како термин е познато до 1903 година и се однесува на борбата против Османската империја. Македонскиот револуционерен конгрес во Солун во тоа време донел одлука со доаѓањето на пролета да се крене востание против Османската империја. Подосна во Битола е преиспитана одлуката од Солун за кревање востание. Дамјан Груев, Борис Рафов и Анастас Лозанчев одлучиле востанието да биде на 2 август 1903 година, односно на празникот Свети Илија, и оттаму останало името Илинден.